Сон Кимон си подадоа рака за 15% зголемување на платите на просветарите. Сите договорени точки сега се преточуваат во спогодба, која според најавите ќе биде готова за најмногу 10 дена. Нацрт текстот треба да добие зелено светло од Советот на Сонг пред да биде официализиран. По вчерашната маратонска средба, денеска е затишје кај предводниците на преговарачкиот процес. Клучен момент кој во иднина треба да спречи нови штрајкувања е учеството на синдикатот во креирањето на сите наредни буџети во образованието. Првиот човек на Сонг Јаким Недалков е задоволен од постигнатото. Тоа до сега сме го немале, и тоа еве, ќе бидеме на некој начин коректори и на инфлациите, и на зголемување на минималните плати и така натака. И се согласнивме со МОН дека ваква ситуација повеќе во наредниот период да не се случува на ваков начин да бараме согласување на плати. Премиерот Димитар Ковачевски на социјалните мрежи го поздрави постигнатиот договор за кој вели дека историски ќе има возможи ни за придобивки на образовните работници. Воедно ги повика наставниците кои се дел од највисокото тело на синдикатот да ги прифатат точките. Останува до крајот на неделата Сонг и Министерството за труд да остварат уште една средба на која ќе допрецизираат што ќе биде со дневниците на вработените од градинките кои штрајкува, иако е веќе известно дека нема да има кратење.